голем број од жителите на општина Карпош, меѓутоа и од сите оние рекреативци на градски кеј, ќе допринесе за дружба, рекреација и спортување секако. Бимил како компанија тежне кон покривање на најразлични области од обштествената одговорност, поддршка на најразлични категории на граѓани, но пред се нашиот фокус е здравиот начин на живот на нашиот потрошувач и граѓаните на Република Македонија. Веќе за година до година и пол најдоцна, ова ќе биде можеби најдубавиот дел за рекреација во целиот град и во целата држава и секако со она повлекување на нога, што би се рекло народски, од страна на Бимилк, со отварање на оваа Баланс Плюс зона.